Радиовизия ви го представува Нокен експрес на канал 77. Нели самиот народ се бунеше како нели баш во тој аспект ние сакаме да донираме, а уствари вие ни ги земате подобро ќе донираме директно на физичките лица ако веќе сакаме, отколку да донираме по телефони, нели конкретно земно, затоа што државата зема 18%. Меѓутоа не издействувале самите оператори можеби, затоа мислам јас не ги обвинувам операторите, нели сепак они се законски се точно. И според мене, нели треба да биде ослободено тоа и да не се плаќа даноци за да може целосно за тоа што е на иронија на државата и одговара што посолидарни да бидат луѓето, повеќе ќе се полни буџетот. Ноќен експрес на канал 77.